Македонија се искачи на високото 31 место на индексот на економски слободи, според водечката Американска фондација Heritage. Секогаш кога се работи, резултатите се неминовни. По втор пат недалава, Македонија добива признание за економските политики кои ги спроведува. Првото од Европската комисија, а денес и од престижниот извештај на фондацијата Heritage и Wall Street Journal, која рангираат на 31-то место од 186 земји во светот, напиша на својот Facebook профил лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Рангирање според критериуми за слобода на економијата, која е клучна за просперитетот на државата. Споредено со лани, Македонија се искачи од 47-то на 31-то место, со оценка од 70,7 поени според извештајот. Оценките за владењето на правото на државава и носат 67 поени за почитување на правото на собственост, 52 поени за интегритет на владата и 61,4 поени за ефикасност на судството. Државата има најдобра оценка за ниската даночна стапка, 91,9 поени. Оценката за државниот долг е над просекот, како што е посочено во извештајот. Долгот е на ниво од 38,6% од БДП, додека владиното трошење изнесува 32,2%. Иако во претходните извештаи, државата беше оценета како умерено слободна држава, во годинешниот извештај е единствената балканска држава во Друштво на слободни држави во Европа, заедно со Германија, Чешка, Австрија и Ерменија. Од соседите, Косово е на 46-то, Бугарија на 47-мо место во светот, Албанија е 65-та, Србија е 99-та, а Грција е дури 127-ма. Според фондацијата Heritage, извештајот како резултат на високиот буџетски дефицит и долг годинава сад паднаа на 17-тото место и за прв пат не се меѓу првите 15 држави во светот. Економски најслободни држави според индексот се Хонг Конг, Сингапур, Нов Зеланд, Швајцарија и Австралија, додека земите зафатени со војни, како Ирак, Либија, Сирија и Сомалија, не се рангирани.